Малиот јунак Алек, роден само 10 секунди после полноќ на Клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје, е првото бебе родено во новата 2024 година. Момчето тешко 3 килограми и 760 грама, а долго 52 сантиметри, е прва радост на семејството Стевковски. 34-годишната мајка Наташа Стевкова од Скопје е во добра состојба и се очекува набрзо да заминат дома заедно со најубавиот подарок за Нова година. Годината почна убаво со родени три бебиња, сите спонтани во првите 15 минути веднаш после Новата година, што би требало да биде добар знак дека годината ќе ни биде многу подобра. Доктор Горан Димитров, кој ја породи мајката на Алек, рече дека семејството долго чекало пород. На сите оние жени кои што сакаат да си остварат својот пород, да го следат примерот на породената која што долго чекала на овој пород, меѓутоа еве желбата ѝ се остварила, кога ѝ се остварила во 10-тата секунда од оваа нова 2024 година. Министерот Меџити рече дека се исполнило неговото предвидување дека првото бебе во оваа година ќе биде машко. Во петокот, значи во кабинетот, така на релаксирана атмосфера, се кладев дека ќе биде машко и се исполни, така да ќе се исполнат сите овие проекти што веќе ги работиме заедно во здравство и ќе им посакат да веруваат во нас, да веруваат во здравството. Ако денот се познава по утрото, а годината по прворожбата, 2024 треба да е берикетна, бидејќи првото родено дете е момче.